Добре дојдовте во општина Вевчани. Ова е единствената општина во Македонија која брои само едно населено место. Се наоѓа во областа Дримкол, на само 13,5 километри оддалеченост од центарот на Струга и на само 7 километри оддалеченост од регионалниот пат Струга-Дебар. Првите куќи од општина Вевчани се протегаат на надморска височина од 830 до 960 метри, со што општина Вевчани се граничи со Република Албанија. Името оваа општина го добила според старословенскиот збор вис, што значи село, а со додавање на демонимот, оваа општина денеска го носи официјалното име Вевчани. Вевчани бележи голем број на споменици од историјата. Материјални докази сведочат за населба која датира од третиот век пред нашата ера и е сместена во денешно селце. Во архивските документи и други извори се наведуваат податоци за владеењето на бугарскиот цар Борис Први, а потоа и Симеон Велики, додека во истите архивски даночни документи се наведува и владеењето на Стефан Душан и борчењето на жителите на Вевчани. Во отоманскиот период, голем број на селски кметови го бранеле идентитетот од отоманското влијание и биле познати по својот непокор и бунтовност. 13 и 14 јануари секоја година токму во општина Вевчани се организира така наречениот Вевчански карнавал. Вевчанскиот карнавал, според археолошките сведоштва, е стар околу 2200 години, со што е пагански обичај, но тој успеал да опстои до ден денеска и да ги прифати христијанските корени, поради што секоја година се одржува токму за големиот христијански празник Василица. Секоја година имаме можност да проследиме многу сатира и хумор, што се прилично добра рефлексија на општествените и политички случувања на кои сведочиме секојдневно. Една од позначајните цркви во Вевчани е црквата Свети Никола. Таа е соборна црква, односно трокорабна базилика со олтар, лаѓа и балкон. Црквата Свети Спас, или така наречена Бела плоча, се наоѓа на влезот од Вевчани од неговата североисточна страна. Уште се нарекува и Долни Свети Спас. Во почетокот светилиштето било мала дрвена куќичка, а по обновувањето во 1986 до 1996 година е црква солидно изградена од делкан камен. Зад мене се наоѓаат Вевчанските извори, едни од ретките псевдопериодични сифонски врела на Македонија. Се наоѓаат на источната страна од планината Јабланица на 900 метри надморска височина. Капацитетот на Вевчанските извори во највлажните периоди од годината изнесува 1500 литри во секунда. Нека помине овој со голфот, ајде. Говеда.